Јас сум умно дете. Сакам кога прашувам, ново нешто откривам. Здраво, умни деца! Сте се замислеле ли како пилето излегува од јајцето? Епа, сега да видиме. Пиленцето расте и се развива внатре во јајцето околу 21 ден, каде жолчката му е храна. Се врти со главата кон широкиот крај, каде во јајцето има воздушно џепче. Кога е спремно, пилето ја става главата таму за првиот голем здив. Го прави првото клок внатре, со врвот на клунот го дупнува воздушното џепче и почнува да дише воздух. Потоа прави мала дупка и пукнатина на лушпата однадвор. Се слуша тивко пиштење. Пип, пип, пип. Пиленцето потоа одмара. Веќе ја направи дупката, па се измори. Па потоа, со мали туркања и вртења, прави пукнатина во круг околу врвот на јајцето. Кога кругот е речиси цел, со едно посилно туркање, лушпата се отвора и пилето излегува. Прво, пилето е влажно и уморно. За кратко време се суши и станува бушаво, а потоа почнува и да стои. Најважно, ако видите како јајцето мрда, не го помагајте со кршење лушпа. Може да му наштети. Ете, денес научивте како пилето само се раѓа со помош на малото клунче. Само ја крши лушпата на јајцето и излегува на свет. Довидување, умни деца!